Оно што имавте можност да го слушнете е песната Моја река, воедно насловна номера на истоимениот албум на Благоја Груевски, и истата песна беше во соработка со Јане Рафаиловски, така што, како што кажа, се надевам дека уживавте, а во продолжение ќе зборуваме нормално за музика, за сето оно што ново се работи овој пат на нашата фолк сцена, и погре тоа што имавме музички молк одредено време, сепак, еве, луѓето кои што работат и ја сакаат музиката, можат да се повалат со нови песни и нова музика. Па време да им посакам добри деден на моите гости. Драго ми е што сте дел од Македонија денес. Добар ден. Драго ни е на нас што сме дел од оваа емисија. Поздрав до сите гледачи на Поздрав до гледачите од мене. Да. Прекрасна е студиото. Прекрасна емисија, пратам. Се надам дека ќе ги развеселиме и денеска да, гледачите. Ќе биде целта да им пренесеме позитивна енергија. Ви благодарам за убавите зборови. Кажа во најавата, кај нас во музичкиот свет можеби не беа едноставни работите во последно време, но се чини дека фолк естрадата функционира на некој начин поуспешно отколку поп. Дали би се согласиле со тоа? Па деломно е точно, да. До некаде. Некако поголем континуитет во работењето. Се уште во одредени сегменти живее тој тип на музика, има се уште слушатели и обстана затоа што е оригинална и автентична. Значи не е верзија на некоја си светска музика, тука е оригинална ендемска сорта. И мислам дека тоа е можеби причината. Иако е на ниски гранки, сепак успева да се одржи на нозе. Да. Вие соработувате и во нај авторски дел кога станува збор за музиката на Благоја Груевски, меѓутоа и на други изведувачи, така? А и покрај тоа и самиот сте изведувач, дувачки инструменти. Меѓутоа, да, следното што сакам да ве прашам е токму околу таа традиционална музика. Се прават доста голем број на аранжмани пред се, се менуваат песните во некое поново модерно издание, имаме и ново компонирано кај што се вметнуваат такви нешта. Колку мислите дека пристапот на авторите е доволно сериозен за македонската етно музика да се зачува онака како што треба, значи тоа што го имаме да го чуваме и негуваме, а не да го уништуваме? Па да, но тоа е многу битно. Во последно време, последните години доста често среќаваме, значи лошо изгледување на етно музиката, поточно на фолк музиката. Значи со нови аранжмани, ја се трудиме со него да нашите авторски и помодерни песни да звучат по-традиционално. Тие доста мирисат на западниот мелос во Македонија, например, пошто и двајца да сме таму потекнуваме, но сепак треба да бидат прифатливи и за целиот регион и за набрда. Исто така, да, ја претежно ги компонирам, имам текстови доста за Благоја, но паралелно на тоа компонирам и за мене. Пред се сум инструменталист, така да кога имаме слободно време и кога можеме, работиме и компонираме заедно работи. Да, со заеднички сили, како ви оди барем досега со работката и како се случи сето тоа, еве да имате, така да речам, исти ставови, исти вкусови за музика, па за да можете па, заедно ова да го правите? Многу фактори, моменти се поклопиле. Ние сме, како прво, пријатели и приватно. А покрај тоа и сме соработници уште одамна, на музички план сме работеле заедно. И она што не врзува е тој стил на музика од западниот дел на Македонија, поточно реканскиот дел. И така излезе спонтано соработката. Почнавме да... Јане почна да прави песни. На некој начин можам да кажам, ме врати на оној вистински пат, на мелосот по кој ме препознаваше публиката. Иако ја пеам и поинаков вид малку песни, кои не се типични за западниот крај, туку... Меѓутоа, веројатно тоа е и нешто што публиката го сака и го бара. Да, меѓутоа, мене публиката ме препознава особено по овој мелос што го работиме, затоа и овие, ова дузина песни, што ги направивме сега, постигна голем успех и решив да ги заокружам во еден албум, во едно CD, насловено Моја река. И не случајно, по ова песна што ја слушнавме. На таа песна се повеќе, на тој албум се повеќе номери од кои се веќе познати, како Ој невесте, Многу шетаго, Леле Јано, Селвија Сенѓузел, што луѓето ги знаат, но има и понови кои Јане ги направи
на барање на наши, како да кажем, пријатели од река. Здруженијето Макит Турк, Скудринци, за кој ја направивме песната Скудринка, на нивна желба и нивна нарачка. А најновата песна, која може да чуеме малку, да, ќе ја чуеме, колегите од режијата имаат. Како песна, затоа што видеото допрени треба да се прави, ја направивме исто така по желба, по иницијатива на нашиот пријател од Италија, Билки Мосмановски, кој е од Жупа. Песната е посветена на неговиот крај Жупа, а се вика Сон Печалбарски. Печалбарски. Една преубава песна, исто дело на Јане. Да, вие рековте, додека го објаснувате се тоа, луѓето ги знаат песните, па и овие кои што се понови, да кажеме, за нив има добри реакции. Дали тоа значи дека во доволна мера се пласирани овие песни по медиумите, или преку вашите настапи е начинот на кој што луѓето систем, ги... Систем на пласирање на песните е малку се оди со бавно темпо во Македонија. Добро. Не е како порано. Значи, порано имаше автоматско... автоматски прием од медиумите на новата продукција. Да, затоа ве прашам. Сега оди тоа многу потешко, треба да самите изведувачи или продукции да форсираат да се афирмираат тие песни. Да, не едноставно. Но ако има ангажман, тоа зависи сега од мене, колку сум јас енергичен и ажурен да ги пласирам по медиумите. Да, но зависи каква доверба имате од публиката. Навистина, долго време успевате успешно да функционирате на музичката сцена. Па, јас како естрен уметник, како пејач, функционирам 24 години, до година правам јубилеј 25. Може ли да се каже од ваша гледна точка зошто е тоа така? Нормално, публиката треба да ве оцени. Меѓутоа, постои ли според вас некоја формула, некој нешто од кој што не може да бегате, ако сакате публиката да ви верува, да ја почитува вашата работа и да ве сака? Па, обстанокот на ова каква таква сцена македонска музичка зависи пред се од личниот ангажман, од личната определба на уметникот. Така. Дали ќе создава нови песни, дали ќе носи на сцената нова музика, нови песни кои ќе ги прифатат луѓето. На живите настапи треба да се однесува со љубов кон публиката. Треба да се даде себе си. И тоа не е делумно, треба максимално. Да. Таа енергија публиката, публиката тоа го препознава. Ако си резервиран, може да не ти е денот, меѓутоа можеш да се радиш. Публиката тоа не ја интересира, тука треба да се забавува. Особено публиката за народна музика македонска, тоа го препознава. И ние никогаш не работиме на бина. Ние сме секогаш во... Помеѓу луѓето. Меѓу луѓето, таква е нашата музика, нашата музика и таа публика тоа го сака. И тоа го очекува од нас. Да, навистина е така. Публиката секогаш си го прави својот избор. Може ли да се каже веќе колку време се работеше на овие нови песни? Беше ли за вас тешко? Каков е предизвикот за сето тоа да... Предизвикот е голем, да. Доста години. Значи, ова е што презентираме сега и албумот, веќе се работи 7-8 години. За да го заокружиме со албум, така кажем. Се последната песна е колку има 2 месеца како што е сработена. Веќе ќе започнеме и материјалот да го снимаме за новиот албум, па тоа се... Иначе, тешко е, нормално, требаше инвенција, треба време, треба... Треба да се собере доволно материјал. Доволно материјал, да. Да. Овој пат ти кажавте дека имало на некој начин нарачки, односно доста голем дел од песните да, се посветени некому. Да, имаше две песни што... Дали беа задоволни луѓето? Етим се мене са... Луѓето се презадоволни. Да. Луѓето се презадоволни, но тоа беше... Како да кажам, значи, им се бенди са стилот и начинот на работа. Значи, од Ој невесте, од Моја река и сите други песни што ги снимаме, веќе траеше тоа 3-4 добри години. Народот ги прифати, веќе и у диаспората. Луѓето со диаспората претежно што ги порача овие две песни и така да снимаме овие да. До никади самите да. Наслови говорат дека да, се наменете за нив. Во секој случај имате многу настапи и многу повеќе настапи од колку луѓето на поп естрадата. Морам да направам споредба затоа што слушаме постојано да жалење да. Дека имаме мал број на фестивали, дека ретко имаат можности да ја презентираат својата музика. Меѓутоа, кај вас е една друга ситуација, различни пригоди, различни фестивали, не само тука, туку и надвор од нашите граници, постојано се дел од вашата агенда. Каква е во моментов агендата на Благоевград? Па, има ли многу настапи? За среќа во оваа наша бранша се уште има ангажмани, има побарувачка, особено од
странство од нашата диаспора македонска. Луѓето што се во странство, што живеат, ги има премногу, илјадници се. Тоа и не е толку добро, затоа што не ни се тука, меѓутоа, да. Од една страна не е добро во секој случај, меѓутоа тие луѓе имаат потреба нешто да ги врати исполни, емотивно, и, емотивно така да ги исполни, а најмногу ги исполнува нешто што е автентично. Не може да ги исполни поп музика, затоа што прво не ја знаат, не се во тек. Луѓето и овде во Македонија публиката не ја знае нашата музика, а камо ли во странство. Тоа е нашата привилегија, можеби, нашата среќа. Зборам за фолкерите. Така е. Што луѓето сакаат да чујат нешто автентично. Сестра ми живее во странство, таа никогаш не слушала народна музика овде. Меѓутоа таму е сега и во Америка живее. Во поголема мера ја слуша таа музика? Па не да слуша, меѓутоа кога сака нешто од Македонија да слуша, сака да слуша нешто што е автентично, што ќе ја погоди. Да. Знаеме дека на тоа ние не можеме да го сфатиме, меѓутоа они го сфаќаат таму кога ќе отидат. Го чувствува. Да. Поинаку е кога си таму, кога си далеку од дома, да. Сигурно. И кога се случуваат настани каде што може да уживаат, знаеме македонски традиционални песни секогаш се дел од вашиот репертоар и луѓето ги бараат да ги изведувате. Да. Што е со авторската музика, затоа што верувам дека најдобро е чувството ако ги сакаат вашите песни авторски. Дали тоа ви се случува на настапите? Да, голем тоа од вашите песни се хитови. Јас сум многу среќен и драго ми е што дојдов во ситуација после 20 и кусур години ангажман, кога одам на настап и од мене луѓето ги бараат моите песни. Дури 90% и повеќе само моите песни. Тоа е, мислам, дека голема привилегија, голема среќа за еден уметник. Многу е тешко кога треба да излезеш и да пееш некоја друга музика. Да. Што луѓето сакаат, луѓето сакаат секаква музика. Меѓутоа, драго ми е што мене ме викаат само за она што јас го пеам. Она што е ваше, да. Генерално на настапите, тогаш кога се свири и се пее, се бара, како што кажа Благо, секаков тип на музика, тука и таа од соседството. Секогаш сакам да го поставам прашањето на нашите музичари. Пред се, дали сте подготвени и дали изведувате музика од вашите колеги од овде, од Македонија? Збориме за надвор, за која... Тогаш кога имате настапи и во диаспората и кај нас. Па во секој случај. Затоа што се чини дека без никаков проблем се изведува музиката од соседството, сега зборувам генерално, сменете се работите, веќе во Македонија долг период. А потешко оди да се изведува македонска ново компонирана музика, да кажеме од колегите. Така? Или не е така? Се изменија доста работа. Значи Македонија последните 5 години е веќе стајна некоја бројка. Претежно се свири македонска и се пее македонска музика. Значи застапено е турбо фолкот, доста во одредени да. Значи во тој блок после свадбите, значи после вечерата има едно пола саат, така што гледам дека младите се уште сакаат. Но почетокот на прославата или свадбата или што и да е, доста се да, свадбите да, се уште се не, на некој рано имаше доста српска бастион. Музика. До пред 10 години па не 70% беше српска музика. Започнува свадбата, третата, четвртата песна беше веќе српска музика. Според сега веќе да, има еден тренд, да, да, еден тренд доста се и стари песни. И се враќа и доста и стари песни што биле користе, што не биле ни хитови, сега станаа хитови. Мислам дека е проблемот во медиумската присутност на нашата музика. Тоа е јасно, сме го музичарите не се виновни, јас не ги окривувам само нив, затоа што они живеат од музика. Така. Немаат своја музика, мора да исполнуваат нечија музика, а они ја бираат таа музика што е популарна кај народот. А за да стане некоја музика популарна кај народот, треба да биде присутна на медиумите. На така. Нашите медиуми, генерално најгледаните медиуми, знаеме што оди последниве 10 години. Да, тоа е во секој случај дека ги отежнува околностите, да, навистина е така, мислам, да, реалноста малко не е таа, меѓутоа мораме да точно. Да, мораме да го промениме тоа. За разлика од другите држави кај што сум јас сум бил во цел свет, значи. Тоа е законски среда на скоро нема место кај што живеат македонци. Значи нема место кај што не сум бил. А баш кај во соседните држави сум бил. Во Грција, Бугарија, Србија, Албанија. Таков случај нема. Ние сме единствен случај во светот каде што најпопуларна музика во една држава е комшиската. Тоа во светот го нема. Ако има некој да ми јави, нека ми пише. Дали ова вака или не, нека ми пише на Facebook дека нашол во светот држава
кај што најпопуларна музика, најслушана е комшиската. Да. Епа, тоа треба да не замисли малку. Колку самите треба да го сакаме и да го почитуваме друг оно што е наше. Да. Имаме, ми јавуваат од режија само уште неколку минутки за разговор, затоа што ќе завршиме со музика одново. Да. Морам, како за крај да прашам, голем дел од вашите песни за Јана. Мислам, голем дел да. И македонски песни, нели, со ова Македонија, име. Мислам, најмногу има песни за Јана. Вашите песни, толку песни за Јана, зашто вие имате? Па јас имам првата песна за Јана, ја испев, ја напиша татко ми, далечната 93-та година. Тоа е големиот хит тогаш, Јано Јанинке, кој е и ден денес со задоволство си ја пеам. Јано мори Јанинке, моја млада фиданке, знаеш каде ли изгрешивме, двајца млади е и не се зедовме. Тоа беше првата, потоа дојде Леле Јано, дали имаш уште нешто? Па снимев една изворна песна, Јано мори се вдалино, која испеа нашиот прочуен уметник Кирил Манчевски. Кирил Манчевски беше. Имаат повеќе... Повеќе верзија, да. Да, значи во секој случај и овие сите што ги набројавте се помеѓу оние што се препознатливи за вас и верувам дека да. Постојано на своите настапи ги изведуваат. Да. Во секој случај. Да. Навистина ми е многу драго што денес одвоивте време и бевте дел од Македонија денес, пред се затоа што говориме за македонска музика. Така ќе ви посакам и понатаму со многу голема љубов да си ја работите својата работа и да ни подарувате нова музика. Благодариме, со задоволство. Ви пожелувам успехи на вас, на вашата редакција и да имате успех со оваа емисија. Ви благодарам многу. Благодарам на поканата на вас. Поздрав до гледачите и нека слушаат македонска музика. Да, и ние тоа им го порачуваме. Се надавам дека скоро се гледаме одново со многу нова музика. Благодарам. Нови начин и со песна ќе го закружиме денешното издание на Македонија денес и во една нова работна недела. Ги знаете нашите стандардни термини, тука ќе ви посакам многуав начин да го поминете и викендот, а одново се гледаме од понеделник во Македонија денес на телевизија 24.